Vo nedela. Što je suštinata na ovoj crni internet ili deep web? Znači, ovaj koncept na mrežovanje, na internet, tako narečen blabok internet ili crni internet, je koncept na amerikanskata mornarica. Mosad i ruskite službe sa najaktivna crni od internet. Da. Toliko se mokni izraelcite? Moćni se. Ja sam imav dopir sa izraelcite, кога престојував на факултет на универзитетот во Торино. Како може да купите пушка на црниот пазар или на црниот интернет? Лани ја купивте? Да. За колку пари? Околу 500 евро. Колку ќе ви чини задоволството да глумите Зоран Верушевски и да го пристучкувате телефонот на вашиот комшија? Сега за да пристучкуваме телефон околу 7000 до 10000 долари. Дали сте активен овој црн интернет? Да. Сте користеле некои нивни услуги? Да, сум користел опојни средства, магични печурки. Во центар, недела 19:30 на канал 5 телевизија.